Во финалето на Државното првенство на Македонија во училишен спорт се пласира најдобрите екипи во голем фудбал по региони, а наш представник беше екипата на основното училиште Тошо Арсофа Штип. Предводен од својот ментор Владко Гюров, тие беа убедливо први на Обштинското, Зонското и на Регионалното првенство. Финалните средби се одигра во Старо Негоричен и Кумановско. Во полуфиналето екипата на Тошо Арсо беше подобра и мошти ефикасни и ја победи екипата на домакинот Старо Нагоричени со резултат 5:0 и се пласираа за финалниот надпревар. Во големото финале штипските фудбалери се гореа во желбата да успеат и загубиат екипата на Струга со резултат 4:0. На тој начин тие го освоија второто место во Македонија во рамките на училиштиот спорт и се закитеа со сребрени медали и дипломи како потсетник на оваа генерација за овој исклучително голем успех.